Сите средства од буџетот на Министерството за транспорт и врски се наменети за општините, изјави денеска министерот Благој Бочварски, одговарајќи на прашањето колку општините влегуваат во буџетот на Министерството. Ова го поткрепи со конкретен пример. Ако овој денешен експресен пат кој што е завршен, веќе е и доисфинансиран и се пушта денеска во употреба, можам само да истакнам дека тоа е патен правец кој што е за граѓаните, за општините кои што најмногу ќе го користат од овој регион и така и наредната година најголемиот дел од проектите ќе бидат со ставка на капитални расходи во Министерството за транспорт и врски, каде што проектите ќе бидат од силен и значаен бенефит за граѓаните. За разлика во цената на експроприацијата на земјиштето до идната брана на Отиња, Бочварски појасни. Кога станува збор за експроприација на земјиште, таа не ја врши Министерството за транспорт, туку ја врши Агенцијата за имотноправни односи, која што работи на таа проблематика заедно со Државното правобранителство и кога завршуваат стапките согласно процедурите кои што има во државата и согласно за откуп на земјиште кога се гради објект од јавен интерес, на крајот се доставува решение за експроприирање на земјиштето, односно за исплата.